Кај врз база на тие сведочења, во таа насока се за лицата кои беа дополнително спомнати, во таа насока се прибираат докази, затоа што знаете дека само врз база на изјава на еден обвинет не може да се води постапка, не може дури врз база ни на изјава на еден сведок, ако нема и дополнителни докази. Така да во брзо време верувам ќе дознаете и за тоа. Проширување на постапката? Не, проширување нема да има, евентуално ќе има нова постапка.